За граѓаните од југоистокот, корона кризата дефинитивно ќе ја одбележи оваа 2020 година. Некои пак ќе ја паметат по убави нешта, како пензионирање или пак вработување. Земјоделците од југоистокот ќе ја паметат повторно по несигурниот пласман. Што ја одбележи оваа 2020 година и кои се очекувањата од 2021-та, анкета од градовите од југоистокот. Од 2021-ва, значи, очекувам да го решиме проблемов со COVID-19, нели? Да биде вакцината успешна. Па тоа е, друго шо. А вие лично 2020-та по што ќе ја запаметите или што ја одбележа таа оваа година? Да ви кажам, си се зближивме со мажот ми. Никогаш не сме биле волку заедно. Ја по тоа ќе ја запаметам, по ниската, ептен ниската цена и болеста што не зафати, короната. Тоа е најтешко дојде. А што очекувате од 2020 и која е вашата лична желба 2021-ва? 21-ва да се подобри откупната цена на јагнето и короната да заврши, тие болести да завршат. По, настан е, се знае, пандемијата е настан број еден, која што промени доста навики и начин на живеење. 2021-ва да ова чудо некако се регуларизира и да се вратиме во некој понормален живот, поготово и од економски аспект, затоа што има доста луѓе кои што економски многу тешко и лошо ја поднесоа 2020. Па, од новото се, здравје да има, радост, среќа, да болеста да ја поминеме шо поскоро. Тоа очекуваме, друго, толку, колку толку има. Да, по што ќе ја запаметиш таа оваа 2020 година? Ние сме научени. Се така си бувам. Научени сме ние, нема што да памнеш. На късмет одам па. Дефинитивно пандемијата. Меѓутоа, научивме да работиме и да живееме и со пандемија, заштитувајќи се себе и здравјето на тие што не почитуваат. Ми поради COVID-19, поради што има вакви мерки, рестриктивни мерки, и тоа.